10 од вкупно 16 примени пациенти се хоспитализирани во Велешката болница кои настрадаа во денешната сообраќајна незгода кога во судри во автобус полн со патници на железничкиот премен во близина на Лозово. Четворица пациенти кои се во тешка здравствена состојба се пренесени во клиничкиот центар во Скопје, а двајца се пуштени на домашно лекување. Дел од патниците кои полесно поминаа, велат дека се труделе колку што можат да им помогнат на потешко повредените. Нешто даваме помош колку што можеме, значи тоа беше се од нашиот. Вие немавте никакви повреди? Па имам и јас повреди, ама беа помали повреди. Значи тука повреда сум јас кратко во овој стација, ама зборах се да може да спасам други животи, некој што беа потешко, еден што може беа без сознание. Тешко беше од самиот автобус преко, да се извадат, преко скршените и тај задниот дел што се гледа на автобусот, најмногу луѓето што беа позади ги вадаме по задниот дел. Ти немаше стакло, најмногу простор имаше. Не можеме нагоре, затоа што сите луѓе беа во некоја тешка состојба, да се подигат цел. Министерот за здравство заедно со неговиот колега за транспорт и врски денеска ги посетија пациентите во болницата. Се информираа за нивната здравствена состојба и заминаа во клиничкиот центар во Скопје за да ја увидат состојбата на пациентите кои се со потешки повреди. Брза реакција има на амбулантните возила и на итната медицинска помош од општа болница, од здравствениот дом од Николе, од клиничката болница од Штип, од здравствен дом од Штип, од Почан исто така. Префрлени се и во Штип и во Велес, во 16 пациенти. Од нив 6 се веќе префрлени во Скопје. Сега и 7 пациенти е транспортирани во Скопје. Од тие 6 првично што се транспортирани за Скопје, 5 се во потешка состојба и се префрлени на еден на Карил, на клиниката за интензивно лекување на реанимација, на неврохирургија и на травматолог. Меѓу останатите во Велешката болница и трудница хоспитализирана на гинекологија, според лекарите, стабилна е нејзината и состојбата на бебето. Има една трудница во 25-та гестатичка седмица од Струмица, таа е витално незагрозена, значи виталните параметри се нормални, бременост и е уредна, крварење нема, има слаби болки во половината, меѓутоа е во точно добра состојба. Останатите 8 пациенти се со полесни телесни повреди, осе 20 пациенти, од кои едниот е со 2 скршени ребра, а другата пациентка која што беше со скршен скочен зглоб, поради компликации во респираторниот систем, ќе биде сега веднаш препратена за Скопје. Поред Министерството за внатрешни работи, сообраќајната незгода се случила во 7 часот и 15 минути кога возот кој сообраќал на релација Кочани Скопје на обезбедениот железнички премин во близина на селото Лозово налетал на автобус на Струмица експрес. Безбедносните уреди функционирале, а рампата била спуштена. Дел од патниците велат дека не знаат зошто шоферот на автобусот решил да помине и покри тоа што рампата била спуштена. Во несреќата се повредени вкупно 32 лица, а 16 од нив се пренесени во болницата во Штип.